Придобивките од електронските услуги кои ги воведе Фондот за здравствено осигурување на Македонија се многубројни и за осигурениците и за фирмите и за здравствените работници, при што нема трошење време и финансиски средства за да се оди до нивните подрачни служби. Битолчани во голема мера ја поздравуваат мерката на Фондот за воведувањето на електронските услуги. Велат дека на овој начин ќе се избегне чекањето на шалтери и побрзо ќе стигнат до посакуваната услуга. Па, тоа е добра работа. За ние што имаме проблеми со ортопедски помагала и така, тоа е веќе добра работа. Јас не ги користам, меѓутоа сепак е подобро. Ми се чини се што е со техниката да се користи е полесно за секоја особа. Па, задоволен сум максимално што може и така. Така, ја поздравувате оваа мерка во секој случај? Да, да. Нормално дека е позитивен пример, али колку функционира, јас, еве, не можам да ви кажам вистина, што не сум имал прилика да ја искористам. Од воведувањето на електронските услуги, 35.734 осигуреници на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, овластени лица и здравствени работници ги искористиле овие услуги и поднеле барање од своите домови или работни места по електронски пат за остварување на одредено право. Најкористена електронска услуга е за заверка на ортопедски помагала, која ја искористиле 31.015 осигуреници и поднеле документи преку матичните лекари и лекарите специјалисти по електронски пат. Од фондот истакнуваат дека една од бројните придобивки од електронските услуги е можноста за увид во сопствениот предмет, дали тој е позитивно или негативно решен и кога ќе биде извршена исплатата доколку се работи за рефундација на средства.